Во Македонија има 7580 слободни работни места. Ова го покажуваат податоците на Државниот завод за статистика и Агенцијата за вработување. Од друга страна, стапката на невработеност останува на 22,9%. Најмногу работници се бараат во секторите преработувачка индустрија, трговија и угостителство, а по региони најголема потреба од работници има Скопскиот, каде што се бараат половина од вкупниот број потребни работници во државата, или 3523. Најмала побарувачка од работници има во Полошкиот регион, каде што се огласени само 158 слободни работни места. Во Пелагонискиот регион има 890 слободни работни места, според податоците од последниот извештај на Државниот завод за статистика. Последните податоци на Државниот завод за статистика за невработеноста покажуваат дека стапката во првиот квартал изнесувала 22,9%, односно дека во земјава има 734.043 вработени и 218.601 невработен. Според објавените огласи кои ги пренесува Агенцијата за вработување, побарувачка има од речиси 8000 работници. Најмногу слободни работни места огласиле преработувачката индустрија, трговијата и градежниот сектор. Најбарани професии пак се продавач, работник во погон и општ работник, а најмногу слободни работни места, или 2,14%, има кај деловните субјекти со број на вработени од 10 до 49 лица. Според податоците на Агенцијата за вработување на Република Македонија, до крајот на јули во земјава имало 98.354 активни и 96.537 пасивни баратели на работа.